Нови преписки и превирање на релација ВМРО-ДПМНЕ и почесниот екс-председател на партијата Груевски, откако во последниот статус повторно го прозва актуелниот лидер Мицковски, повикувајќи се на негови извори, дека наводно, како што вели Мицковски, се заканувал дека кога ќе стане премиер ќе го апсели Груевски. Раководството на ВМРО-ДПМНЕ, а пред се Мицковски, во многу наврати јавно говори дека ако тој станел премиер ќе ме апсел, а дека тоа на вистина го посакува, е фактот, не само што нема никаков контакт со мене веќе 5 години, туку се најлошо говори на сите за мене, лаже, подметнува, раскажува невистини со голема омраза кон мене, им зборува на луѓето дека тој ќе ме донел во Идризово, изразува нетрпение и видливи фрустрации, што воопшто постојам и што сум жив. Очигледно, тој би бил најсреќен да ме удри некој трамвај во Будимпешта. Не се јавував јас вчера и денес кај угледни партиски луѓе, туку тој со ултиматум. Или ќе ме подржиш, или си со Груевски. Многу сте забрефтани и арогантни, ви има обземено и злоба, ја чувствувам кон мене. Ви лежат луѓе невини во затвори, ги влечат по судови со прсне мрднувате да им помогнете. Срамота е тоа, бедно е. Сега ме нападнавте и ме приморавте да ви вратам. Нема да ви молчам, а вие да ме газите. Мицковски пак и денеска на својот Facebook профил објави и слика со поранишната министерка Гордана Јанкуловска со наслов «Средба силна колку горде». Неправдата никогаш не скршила. И додека Груевски тврди дека немал никакво влијание врз пратениците да гласаат за одредени точки, во еден од последните статуси не пропушти прилика да ги прозве и пратеникот Антонио Милошовски, за кој потенцира дека при секоја смена на лидер на партија се свртувал против старите лидери, на што Милошовски и денеска, пак за телевизија 24, само кратко вели. Не би коментирал. Нека се занимава што смета дека се негови приоритети. Дали тоа се лични или политички, не е битно. Нека не ни одмага, не му одмагаме. Да се фокусираме да ја поразиме власта и да му ставиме до знаење дека со него или без него уставни измени нема да има. Се огласи и поранишниот амбасадор и градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Маријан Ѓорчев, чие име исто така се најде во статусите на Груевски, кој пак го прашуваше зошто во времето на Заев не си дал оставка од амбасадорската функција, кога веќе ги критикувал владините политики на Заев, на што пак Ѓорчев денеска одговори. Низок удари неочекуван за еден поранешен и почесен председател на партијата. Зошто да се дадам оставка како дипломат, ако добро сум си ја вршел работата. И на крајот од денот, јас бев назначен од тогашниот председател Ѓорге Иванов и бев представник на Република Македонија во Софија. Во својата колумна, која пак денеска ја напиша, наведува. Собственичката содржина на нашите животи се толкува уште како имотна состојба. Колку вредноста на имотната состојба е поголема, толку задоволувањето на потребите е на повисоко ниво. Политичарите можат да го трошат само тоа што законски го заработиле, како плата за време на својот мандат. Се друго е обвиено со велот на сомнежот за корупција. Со порака до Груевски на Фејсбук и неговиот предходник и поранешен премиер Љупчо Ѓоргиевски наведувајки: «Се што ми направија мене, сега ти го прават и тебе», по учебникот кој им го остави. Само очигледно, тие што ми беа лојални, беа далеку по многубројни. Порака и до ВМРО Шумадија: «Многу мал чекор треба да направите, за да му помогнете на вашиот довчерашен лидер, што 11 години ви даваше власт, да им помогнете на уште 15-ти на ваши сопартијци кои лежат по затворите, вклучувајќи ги они од 27-ми, да и помогнете на Македонија на патот до Европа». Темата за внатрепартиските превирања во најголемата опозицијска партија особено се актуализираше последните недела дена со пораките и преписките по социјалните мрежи на релација Скопје-Будимпешта.